Македонскиот олимписки комитет и Наша ТВ со доајенот на спортското новинарство Зоран Михајлов со гордост ви ги представуваат македонските спортски легенди. Македонското поднебје создало многу квалитетни фудбалери кои во минатите години уште во поранешната држава настапувале за повеќе клубови, најмногу за Вардар, затоа што Вардар бил магнетот кој постојано бил тука меѓу најдобрите југословенски екипи, се надпреварувал во првата лига. Имало периоди кога имало и осцилации, па испаѓал Вардар во втората, па се враќал во првата, но секогаш низ него минувале фудбалери кои на некој начин оставале печат во македонскиот фудбал, па и нашата следна спортска легенда е токму од тие Вардарови генерации кои оставија печат во фудбалот, но што е интересно за него, тој има 61 година, а од 10 години е во фудбалот и се уште е во фудбалот, па пресметајте колку години е вклучен како активен играч, во конкретниот случај голман, и тренер, и советник по клубовите и така натаму. Предпоставувате за кого станува збор, тоа е Љупчо Димовски, голман кој бранеше во нашите најпопуларни клубови, би рекол во македонските фудбалски брендови. Љупчо, еве, имаш место во легендите, ти си меѓу 10 најдобри голмани што продефилирале на овие наши простори, а и си еден од ретките фудбалери што минал низ сите рангови на надпревари, па имаш нанижано повеќе од 1000 настапи. Тоа може да се каже дека е на некој начин и рекорд, па сега кажи ни како почна твојата кариера, бидејќи реков од 10 години, кај се најде на 10 годишна возраст, а потоа ќе продолжиме за тоа како течеше твојата кариера наваму. Прво ви благодарам што учествувам во вашата телевизија. Прво, кога 10 годишно момче во тоа време, многу мојата генерација игра многу фудбал. Така и беше времето, имаше повеќе пољани, повеќе па и на улица, во училишни дворови. Едноставно еден ден, сите знам мојата генерација, еден ден јас бев со сите спортови се бавев, такво дете бев. Учев во Песталоци, тоа основното школа, училиште, и играв ракомет, играв кошарка, играв се. И еден ден гледам сите одат играат фудбал од моето опкружување. И еден ден одам на работнички и гледам сите таму. И се симнам доле од насипот, ги гледам, се симнам надоле и одам. Живко Поповски, Чик, нашиот легендарен фудбалер и тренер. И новинар, кој мој колега во вечер беше, долго време. Да, и ги водеше школата на работнички, знам, беше така март, месец април. И тие децата, Чико Живко, имам еден добар наш, вика, другар, вика, кој знае да брани. Добро, ајде дете да те видам. Ајде дојди утре, одам утре дента. Ме прими одма и почнаме да тренираме. И бевме тама едно 6 месеци. Се растори школата како во работнички и отидовме. Ова која година? Ова е негде 70-та година, негде од март месец, значи дока септември, од септември не зимаат, он оди во Вардар и тие што бевме поквалитетни, така да кажам. Со него во Вардар. Со него во Вардар и останувам и таму почнуваме првите чекори за фудбал кои уствари ден денеска јас сум многу захвален на сето тоа што сум научил од Вардар. И права беше школа, значи школата на Вардар беше најака во тогашната Југославија, беше најака школа. Во Југославија стално освоевме први место од пионери. Немаше тогаш кадети, имаше пионери и младенци. Од тогаш стално освоевме први места. Првиот предизвик беше
Ќе одевме на тој турнир во Југославија, тоа беше Борово, Вуковар, одиме таму, ни паѓа Војводина, Сараево, Спартак. И ние први. И после тоа одиме заврше пионерскиот стаж, одиме во младенци, во младенската лига, исто тоа, тренираме, напредуваме и играме исто надпревари. Надпревари тука имаше во македонска лига, имаше првенствени, имаше тие како ги вика Купови имаше. Купови на Југославија, Републики, првенство на Југославија и учествувавме. И сега прво треба да направиш 2-3 утакмици па да доеш да идеш во група. Зборувам за првенство. И таа 75-та година тука го победивме, не знам, мислам дека го победивме, ја победивме Звезда. Не, Сутјеска, пардон, се извинувам, тука ги победивме и одиме се на турнир. Одиме на турнир во Марибор. Учествува Марибор, учествува Будучност, учествува Црвена Звезда и ние. И Тоа е завршио турнир за таму, да. младински шампион на државата. Има таму 2 турнира се одржаваат во Џаково, играат Хајдук, играат Сараево, игра. Добро, тие клубови што беа во тоа време. Прва лига, да, во прва лига и таму екипи. и тие се во целата Југославија и се направија 2 групи по 4 екипи и сега од тие 4 екипи треба првите да играат финале кој ќе биде првак на Југославија. Тоа се случува 75-та, пред нас, пред 26 години, мислам во тоа време, освоиле Вардар прво место. Играме таму на 49-та година, да. Вардар беше младински првак на Југославија. Да. И тогаш играме таму, првиот надпревар го победуваме, се сеќавам кој ден денеска, Будучност со Титоград со 2-1, кој игра многу познати фудбали кој од Радиновиќ, Жарко Вукчевиќ и да не ги набројувам другите, и играат и ги победуваме 2-1. Играме после второто, Бора Костич, тренер на Црвена Звезда, играме второ коло со Црвена Звезда. Со Црвена Звезда играме, ние напаѓаме, тие ни даваат голови. Страшно нешто. Не сум видел такво нешто во фудбалот. Значи, да бидеш супериорен, да не дадеш гол, а примаш. Примаме голови, пионерчиња не може да ги примат. Деца, петлиња. И заврши прво полувреме 3-1. Што да ви кажам? Плаче мене во кабина Сократ, мојсов тренер. Вика, дечки, горе гледате. Фудбалот е таква работа. Значи, Ќе се сврти. Ќе се свртат работите. Вика, само треба да видиме упорни, да се спремите второ прве, ќе видите дека ќе ги победиме. И како што кажа човекот. Почнавме, дадовме гол, 3-3. Едноставно, имаш уште едно 5-6 минути, да имаш уште 5-6 минути, ќе ги победиме. Заврши 3-3 над преварот. Сите публика во Марибор игравме, многу публика. И Људски врт се викаше стадионот таму и одиме. И сега следниот надпревар треба да играме со домаќинот. А пред нас победува и се они се први, ама треба 4 гола разлика да победиме за да бидеме први, за да можеме да играме финале. Ние што се случува? Што да ви кажам? Победивме 8-0. Марибор, таму пред негова публика. 8-0. Мојата генерација беше една од најдобрите генерации на Вардар. Имало се, али ние покажавме со купови, со првенства. Неколку имења. Можам да ја кажам, тоа е Златко Настевски, тоа е Љупчо Георгиевски, покојниот Павле Георгиевски, тоа е Дуле Милосављевиќ и многу други. Дончевски, исто Лоле, Костовски Цено, Владко Димитровски, има уште Миле Лазаревски баже, Миле Јовановски и многу. Па ти сите ги кажа. Сите ги кажа, сега да морам, ќе се навред може заборев. Тука исто да, и Тортевски тука кои беа помлади од нас една година, ама тие исто влагаат. Тортевски, Џошевски, Миле, Јакимовски, сите други. Сега добро и резервите. Да, све да кажаме се. Сега што се случува? И таму освоја прво место Сараево, во Џаково, таму, во Хрватска, и сега финале. Септември месец тука доаѓаат генерација од Хаџи Бегич, од Пашич, од Нерадановиќ, од Ферхатовиќ,
од Јањош. Глава боли. Што да ви кажам? Сите беа, после нас сите беа репрезентативци на Југославија и беа прваци после 2 години во Југославија. Почина преварот, Десимир Павичевиќ, сеќам, пун стадион, на помоштот играме, над 5000 гледачи имаше, Бадинска лига. Луѓето толку беа, го сакаа фудбалот и доваѓаа и не гледаа нас. Бевме многу не почитуваа, гледа како со срце, како со жар играме фудбал, го сакаме фудбалот и доаѓаа. Почна преварот, тие напаѓаат. Ни една трема имаме, ненормална работа. Што се случува? Прв пат играш на такво ниво, јако, играш со тие уствари... А ти на голот ти викаш, леле, што ќе биде? Што да биде? Што се случува? А тие сите играа скоро беа и резерви у прва лига играа тие деца, све беа. И 20 минута пенал. Пенал за нив. Направивме пенал беше. Направивме и шутира Ферхатовиќ. Ја го фаќам. Пенал. 0 на го фаќам. И они напаѓаат, ја како што кога има ден голман, не можеш против денот на голманот да бидеш. 2 пати поминавме центар и ги победевме 2-0. Што да ви кажам? Значи доволно беше да ги средите со 2 пробива на 2 гола. противничка половина. Така беше. И сега Па добро, како изгледаше тога што значи канонада кон твојот гол од Сарајевчани? Да, имам после тоа јас собирав такви работи и утредента во југословенскиот спорт, читам моето име, ја дете 17 години, кога видов Димовски доноси пехар. Играш утакмица со број со 9 коценет. Ја викам, ја не го гледавме како сега оценките, вака, не ги гледавме тие работи. Ние другче го гледавме фудбал во тоа време. Гледаш да одиграш, да изиграш, да. И ама кев ви беше кога ги победивме, името и во вестник. Да, и сега одиме во Кошево последна недела, одиме, играме на Кошево на стадионот. Исто почиња над преварот. 1-0 Хаджи Бегич ни даде гол. 45, ама играме многу добро. Играме добро. За разлика од овде кај што се бранев. Да, од овде кај што се браневме. Ама играме многу добро и негде 45-та мина Љупчо Георгиевски трга од десна страна, центрира на Миле Јовановски, Еврогол дава гол, 1-1. И сега они не можат чим да има 2 гола вредност. И на крај ни дадоа гол уш 1-2-1 и освојаме прво место на Југославија после толку години и потоа стануваме прваци на Југославија, ни дадоа медали. И од тогаш станавме репрезентативци, знам едно 3-4 репрезентативци кои јас станав репрезентативец на Југославија, стана Лоле Дончевски, Настевски, Миле Јовановски. Бевме и за Југославија, за таа младинска репрезентација после тоа игравме не повика, тогаш беше Чика Вилотич тренер, не повика прво во Белград, игравме на еден меѓународен турнир во Ровин и во Пула. Учествува тогашна Чехословачка, беше Австрија, беше Франција. Во таа репрезентација ја и Миле Јовановски не викна, беше игра браќата Војовиќ, Ајдер, играше Слишковиќ, играше Крмпотиќ, Радиновиќ, да не ги наредувам сега, беа многу Видаковиќ, Пашич, многу јаки. И ме стави мене да брана од прво. И бранев тие 4 надпревара, и исто и Миле Јовановски, игравме и освоивме прво место, трофеј на Југославија. Беше Михиќ, беше Војошевиќ тренери, беше овој Сребрич што е во хрватската репрезентација и освоивме прво место. И од тогаш почна мојата кариера да иде на нагорна линија. Одма ме почна да ме зимаат за прва екипа. Ја тренирав со младинскиот и со вториот тим. И бранеше за бранев и бев резерва и во прва лига на едно 10-12 надпревара и во втора лига кој испаднавме до 78 година. И сега добро многу работи се случува таму и сега јас ко таков темпераментен како што сум. Ти беше резервен голман, кој беше тогаш? Шаренац беше и Филиповски беа и Шаренац си отиде, остана Филиповски, не знам после кој беше таму, јас барав да баранам.
да бранам. Ја не сакам да сега да останам, не сакам никого да го навредам, ама не сакам да бидам резерва едноставно. Сум сакал да играм, имам голема желба, значи тоа што го тренирам да го покажам. И не ме пушта и што се случува сега? Васе Рингов, тогаш во тоа време, 78 година, го бара обештетување, и овие Вардар викаат, еве ќе ви пуштиме Никола Секулов. А тој во Тетекс. А во Тетекс, да. Еве ќе го пуштиме Никола Секулов и Љупчо Димовски да дојде кај вас. Нема проблем, одиме таму. И така доаѓа Васе Трампа беше направен, Рингов во Вардар, вие таму. Да, така сум, мислам, дел од историјата за Васе Рингов, мислам сега. И така натака. И после тоа заминувам бранам таму едно 5-6 месеци, подам во Циментара, печеме, после одам во Металург. И таму се задржа подолг период. 5 години. 5 години во тој период игравме во Македонска лига. Тој беше еден од подобрите македонски лигаши. Беше фабрички клуб, да, ама беше стварно добар клуб. После тоа имам доста понуди во тој период, имам и Вардар сака пак да ме вратат. Не знам, не се договоривме, бара, они ми викаа стипендиски договор, ја не се слага, и така натака. После тоа во Победа Прилеп. Одам во Победа Прилеп. Пред да одиш во Победа Прилеп, кажи ни за Металург сега некој надпревар. 5 години беше таму, сигурно има интересни моменти. Кој беше тренер? Дончо Буаджиев, Гркот, познат. Дончо Грко, викав. Да, беше тренер, стварно беше добар тренер. И кај него само игра 11. Се знаеше кој. Кај него ама он ќе викаше, знаат сега да не кажувам, они знаат, возрастните знаат каков тренер беше, мајка, шајка. Што да ви кажам? Ама беше правичен, беше прав тренер, многу бараше дисциплина, бараше се. Еден надпревар играме, тогаш беше вечер. Турина вечер, па пехарот го дава да биде интересна лигата. И играме со 11 октомври, во Прилеп, а тогаш 11 многу јак. Беше дерби на колото, идеме во Прилеп, 10.000 гледачи. Добро, Прилеп фудбалски центар, Победа 11 октомври. Тоа беше од Коневски, од Тосковски. И најмногу гледачи имаше, дури во втора лига, Победа беше најгледан. Над 10.000 гледачи на секој надпревар. Да, и одаме, играме таму, најбољ на терен. И сега што се случи? И сега негде 90 минута. И центрираат, толку бев. Значи, ден имаш, кога има ден, ја реков пред тоа исто, кога кажав, кога имаш ден, се оди. И на крај, скока меѓу 10 играчи и ме фаќам со една рука. И сега ми кажуваат овие таму, завршува такмицата 0-0. Се фаќа за срце, вика, готово, ќе умрам. Вика, овој ќе умре, вика, овој Љупчо, вика, ќе му умре, Он вика, се забавља, вика, ние паѓаме унесесно, се забавља, вика, и со една рака им ја фаќа. Изведува нешто со една рака. А ствари, така ми дојде, ја извисив, ја не сакав со една рака, ја извисив, ама процената не ми беше добра, позицијата во не ми беше добра, и едноставно мораше така, и ми се залепи топката. И остана, и на крај 0-0, освоиме, ова, како се вика, пехарот, прво место, и така тоа е една случка од таа работа, и после тоа, одам војска, па се враќам пак уште една година брана, ми сега пак исто имам покани. Али секоја година само ми се јавува, кога бране во Металург, само Победа ми се јавува. Аман, дојди кај нас, еве ќе ти дадам. Никако ти дам. А Вардар? И Вардар исто и Вардар во тоа време. Исто и Вардар ме бара, ама не никако да се договориме, ама мојата желба е Вардар да бранам Вардар, човече. Како да кажам? Ама никако да се договориме, овие стипендиски, овие професионален, ваков, таков, добро са, така било. И се одам во Победа. Победа, се договараме, таму беше Златко Илиевски тренер, ме зимаат од тука и почињаме тренери, так, познат Злате беше многу тренер кој бараше физика, многу. И бранаме. За прва лига да влеземе, за втора лига да влеземе, игравме, што да 15-20 играри. Тој е најфудбалскиот град во Југославија. За мене, тоа е Сплит и Хајдук. Хајдук и Победа Прилеп. Што да ви кажам?
по 15, по 20.000. Фудбал, да ти е мерак да играш фудбал. Ти се врти кожата кој ти излезеш надвор. Кој ти излезеш, кој ти почнат да викаат публиката. И играме таму, играм година дена и после тоа заминувам во Беласица. А во Беласица таа е нова. Сега и за победа некој надпревар ќе те праша. За победа, да. За победа можам да кажам, играв со многу добри фудбалери. Многу добри фудбалери. Тогаш кој беше? Магде беше? Маневски? Не беше Маневски, беше Маневски, беше Григоревски Ристо, беше Сосулевски, Миле Коневски и беше Кулевски и добар тим, многу добар тим. Игравме една утакмица во Кавадарци, пун стадион. Со Тиквеш, исто фудбалски град. А ја не знам тие зајадени, многу зајадени. Ја не сум знал таа работа, колку било таа зајадена таа работа. Одиме таму, тоа не гледа на нош. Одамна беа зајадени затоа што победа им земаше играчи, фудбалери, да. и Малинков на времето. Да, овие Дамевски, Недев игра, Кимов, кој играв јас, тие на крај кариера, ама игра многу добри играчи. Што да ви кажам? Пун стадион исто, 1-0 ги победивме. 1-0 ги победивме и откажавме исто за прво место. Али еден таков тежок надпревар, што да ви кажам. И еш една надпревар, 25.000 ни доаѓа тетекс. 25.000, ние цела недела на езеро у карантин. И сега се спуштаме ние од езеро навака и сега нека стадионот како што го се Далчев, што да ви кажам. И гледате народ. Што е тоа, викам, ова не е нормално што се случува. 25.000. Дефиле. 25.000. Таква фешта не сум видел. Тоа дошле за мене. Као, например, кој игравме финале надпревар во Београд на Маракана, не дошле за нас. Играме на Хајдук Динамо предигра. Игравме ние со Сарајево исто за куп. 80.000 гледачи. Ама тие не дошле за да гледат ова, ама ова дошле за да не гледаат нас, ова друго чувство, не? Да. Ристо вика, леле, вика, што да правиме, многу народ. А Ристо беше таков човек кој, он беше капитен, ама пред надпревар многу беше тремаџија, како да ви кажам, многу, знаеш. Тур тргне топката од центар. Кој ќе тргне после. Кој ќе тргне не може сега, да го запре. И добро, и тргаме. 15 минути он даде го. После Тортевски играш исто победа, даде 2-0, ги тепам и на при крај ни дадоа 2-1. Што да ви кажам? Па тоа, ја мислам, 2 дена не пушта да се одиме дома за Скопје. Не 2 дена, тоа беше фешта. Фешта. Значи луѓето многу сакаат фудбал. И така, и тие се убави моменти кои ми оставиле затоа што ми е драго што зашто не продолжи во победа или се сменија условите? Не, се сменија условите затоа што не сакав да останам, ја не сакав да останам све во еден клуб. Јас сакав да напредувам, да идам напред, да ако останеш во еден клуб, немаш мотив. Ја, например, предизвик ми беше да одам во друг клуб, одма да се докажувам, да работам повеќе и така правев. За да бидеш прв голман. Да. Јас во мојата кариера не сум бил резерва, јас сегде кај што сум бил, негде сум бранил и нешто си оставил. Значи да те спомнат, не само да бидеш која епизода некоја. И одам во Скопје, ме бара Војводина, Нови Сад. И доаѓаат од Беласица, ме бараат и вика, дојде, вика, не кидам, ја не доаѓаме кај вас. Како идење кај вас? Не доаѓаме кај вас, ќе си одам на друго место. Не само Благој да те види, вика. Дојде, вика, да те види Благој, вика, и немам никаков проблем и добро. Вика, ќе одам да се прошетам. Одам таму, у тоа хотелот ме ставаат. Ја мислам, Есперанто. Ја викам, кај дојдав, што ми требаше? Место се идам у Нови Сад, имам карта, имам се у Нови Сад, у Војводина треба да одам. Ама Благој тука. Благој доаѓа. Не, вика, не е тука, вика. Ја излагам, сакам да си одам, вика, не е тука, ќе дојде. Едноставно ме киднапира. 2 дена не можев да излезам од хотел. Ми верувате ли? Не, и дојде Благој, еве го ко Благој. Вика, Димовски, вика, ти овдека остануваш. Како беше, викам, како ќе останам овде? Остануваш. Не, колку треба пари, вика. Добро пари, викам. Не.
Вика, јас сум решил, ти ќе останеш тука, ти си за мене на добрите голмани и ќе останеш тука да браниш. Вика, што треба, све ќе ти дадеме, вика. И стварно така беше. Бев најплатен. Во таа екипа бев најплатен и стварно ми даде све што треба. 2 години бевме 5-то, 6-то место во втора лига. По 12, по 15 илјади гледачи. Фудбал. Ние сме најдобрата генерација од постоењето на Беласица. Такво нешто не се случувало. Зборувам на југословенско ниво. Да доаѓа една галеника да му даеш 5 комада, да му даеш на ловче по 7, по 5. Кои години беа тие До за гледачи? 85 до 87 година. Значи, има надпревари кои многу беа квалитетни и многу квалитетни играчи играа. Во таа лига играше Борат Чачак. Една година играше Сутеска, другата година Раднички за прво место по ОФК Београд. Има, значи, многу јаки екипи, Напредак Крушевац, Раднички Краговац, тоа е Раднички Пирот. Не беше голема разликата меѓу првата и втората лига. Нема никаква разлика, нема. Па скоро сите играчи игра овдека и добро платени беа, и тогаш во Југославија се плаќаш. И затоа беше многу гледан на лигата. Многу беше гледан, имаше 2 групи, значи прва лига, таа што беше голема прва лига и 2 втори лиги, значи источна и западна. Ние бевме во исток. Ние секоја година бевме 5-6 место, па готово јако бралев во Беласица. Ама имавте дуели со македонските екипи, Да, како изгледаат тие? Игра, и Брегалница и Победа. Исто, ја и за Брегалница да ви кажам. Исто тоа. А тие меси тука близко ривали. Да. Беласица. А оде и фудбалерите интерес од Беласица во Брегалница, Брегалница. Да. Ама публиката е нешто друго се играчите. Али публиката тогаш беше ли Семенков генерален секретар на Беласица? Да, беше, да. Популарниот Семенката. Беше. Тој во работнички беше. Да, играше, да, беше. И Беласица му е основен клуб. И доаѓаат Брегалница со Штериев, Ефтимо, со Шумански, Христовски. Те, што да ви кажам, пун стадион, 15.000, излагаме ние, тоа е невидено нешто. Тоа е, само може квалитетни играчи тоа да го направат. 5-0 ги победуваме. Тоа е страшна работа. И публикава. Што да ви кажам, 5-0, бевме многу јака генерација. Можам да ги спомнам. Ајде, кажи ги. Јас, Василев, Трајче Георгиев, Зајков, Секулов, Панов, Борчевановски, Пане Блажевски, Шабани, Узунов, Миле Вановски исто играше. Многу јака генерација. Јорданов. Па тоа Шабани се истакнуваше тогаш и Шабани беше, се сеќавам со покојниот Истатов, кој ќе правеше муавет, ќе рече, тоа момче заврши голема работа за Беласица и му остана во сеќавање на сите љубители на фудбал. Да, он беше голгетер, по 17-18 гола даваше. Али имавме, ја кажувам, везна линија, кој сега Бундеслига, од Андреев, од Зајков, од Борче Јовановски, од Пане Бласти, тие четворица се трчаат по 60 километри. По 12 километри рачунам. Мислам, сите четвори. Да, кој ќе ги собереш. Со 50. Километражата, тоа па сега што... Андреев, тоа не е невидена работа. И сега, кога дојдов во Беласица, така една случка, можам да кажам, доаѓам во Беласица и играме надпревари, и Борче Јовановски од Битола, и вика, Љупчо, ти само шутња, вика, топката, вика, кога ќе излезеш на центар, шутња, вика, преку центарот, вика, јас ќе ја патам, вика, ја ќе ми избегам. Вика, а толку брз беше. Беше брз, беше кој Ѓуле, така. Играч, ама знаеше фудбал, многу. Десно крилци играше. Ја имав добар дегар, 70 метри, и му викам вака, ќе застанеш, викам, на центар, ама слушај ме, му викам, застани на центар. Ќе застани на центар и кога ќе ја шутнам јас топката, ти ќе одиш диагонално ќе одиш на кај, ај топката ќе те најде. Што зборуваш? Јас ти кажам, јас и така на контра. Поготово на надвор имаме не знам колку надпревари сме победиле на таа работа. Браво, вика Љупчо, не сум знаел, вика не само покрај центар. Тие се случки, тие се убави моменти, али било добро, како да кажам. Тие се моменти кои не се забораваат.
После Беласица. Во Беласица одам во Беласица во Тетес. Платио големо обештетување. Се враќам дома во Скопје, фамилија, вамо, тамо, дека одвоен. И се враќам тука, уствари исто не ме пушташе благо, не ме пушташе, пак раднички ниш ме бара, пак ме бара, не ме пушта. Не ме пушта, не бе, ќе останеш. И не, ако не, вика, ќе идеш само во Македонија. И каде? У Тетес. Плати, ко денеска 200.000 евра у денесни пари. Одам во Тетес 2 години. Одам во Тетес, исто во Југословенска лига, пак исто. Тоа се брендови на македонскиот фудбал, на југословенскиот. Игравме многу надпревари, многу надпревари. Да, па Тетекс беше и прволигаш, таму 81-а, втора, трета година, да. Да, играм таму, уште 2 години играм, после тоа се враќам во работнички одам. Тука, во работнички одам, играм 3 години. 3 години играм. Имам многу добро. Бидејќи во работнички почна како пионерше, и сега Сакам играш како сениор во работнички. Да завршам кариерата. Многу подоцна, кај што почна да ја завршиш кариерата. Да, завршам по тој. И како изгледаше тој период во да ви кажеме на работа, после толку години што бев надвор, и се враќаш нормално во Скопје и нормално, јас сум тука израснат, тука сум од стадионот живам 500 метри, јас сум општина Идарија тука во центар кај бугарска амбасада живеам и тука сум и родени тука. И одма си одиш на тренинг и едноставно луѓето тогаш пак Љупчо се врати, дојде вака. И едноставно како да кажам, се осеќав многу добро. И се осеќав стално имаме по 3, по 5.000 народ имаше на доаѓаше работнички. Стварно бевме во таа прва лига, мислам во тоа време во таа македонска лига, 3 години. И сакав да завршам тука кариера. И стварно сака и завршив на 35 години, 34-35 години завршувам, сакам и готово, крај. И не идам више. И доаѓам, ги гледам на тренинг, не ми се игра више. Нитре почнале припреми, почнале све. И сакам да си одам на дома, ево го Ванчо Балевски. Што правиш, Љупчо? Ништо. Па не играш? Не, викам, готово заврши. Како ве заврши, вика? Ајбе, вика, дојди кај мене, јас сум у Скопје тренер, вика, дојди кај мене, избрани, вика, и готово, крај. И заврши кариера. Не бе, Ванчо, му викам. Остаме, викам. А Ванчо, викам, не, абе. Можем да завислам конверзацијата каква. Ванчо ко Ванчо, го знаете, не? Абе, ајде, ќе дојдеш. Абе, ќе дојдеш, вака, така, ајде, дојди. Ајде, дојдов. Што да ви кажам? 2 години, па постана Палер Скопје, па влеговме во лига, па што да ви кажам, многу убаво. И тука завршив кариера. Тука викам не можам, доаѓам еден ден, играм со ја 36 години, а можам уште. Ама добро, голманите и бранат подолго. Да, се слагам се, можам све, фала Богу, здравето ме служило све. Не сум имал повреда во мојата кариера. И еден ден гледам со кого ќе правам, одам во автобус, све се по 15-16 години помали од мене. Со кого ќе правам, што ќе рече? Деда почна да ме вика. Што бар? Викам, овде се. И ќе станам си одам. И си отидов, си ти се палич. 2-3 дена не идам на тренинг. И он беше тренер тогаш. И вика, кај си бе, Љупчо? Ај, викам, шефе, може нешто да ти кажам? Што е бе, вика, да нема некој проблем да од команда, као они мислат дека да, тамо главни. Абе, како да не ти правам? Не бе, викам, како прајање, викам, никаков проблем нема. Како прајање, викам, нема никаков. Што е проблем? Вака, шефе, викам, од денеска натака нема више на мене да рачунаш. Како бе, вика, Љупчо, да нарачувам прв гол, зашто бе, што е работа? Абе, викам, не можам више, крај. Викам, се откажувам. Викам, еве го Перо Каргов, вика, дојде, викам, тука нека брани малиот. Викам, нека имате гол, но не ве оставам на цедило. И си одам. Држ, не да и си одам, и завршувам кариера. И сега, таа фудбалската кариера, има многу работи, ама тоа е сега. После тоа одам, завршувам кариера и пред да минеме на тренерска кариера, ќе ни кажеш нешто и за аматерската репрезентација на Југославија, она олимписка што ја нарекувавме. И за таа репрезентација бранеше тамо во 70-тите, крајот на 70-тите тука во Бране, тука во Гостивар игравме. Тие припреми надпревари со репрезентација, со нашиве клубови.
тие сите играчи, овие што се прва лига, сите што беа, сега не ми текнува многу али игравме сите, бевме на ниво, беше тогаш Неделкович тренер, Чабринович беа тренер ниво, Југославија, да грб носиш. Све тоа беше највисоко ниво. И така, има уште една случка, можам да ви кажам, за Беласица. Не со Тетекс, пардон, не кажав ништо со Тетекс. Играме во Нови Пазар. А во Нови Пазар, еден тим, кај сака да игра у прва лига, може да биде у прва лига во Југославија, може да биде од први до седмо место. Тим од Углјанин, од Профилович, од Гусинац, од Филип Осејдич, од тие брачата из Берови. Тоа тим еште по 20.000 гледачи. Хаджи Османовиќ го зема од и јас од Тетекс играме. Што да ви кажам? Најдобар на терен, најдобар. Се случува една 87-90 минута од лева страна влезе тамо тој им и сега топката ја центрира човекот. И му иде меѓу прсти. Ја излегов малку, едно 2 метра вака излегов и сега како што му меѓу прсти му отиде топката и јас сега да ја фаќам. Ја мислам гото фатена. Таа ми се лизга, удира у статива, влегов гол 90 минута. Човече. И тој гол единствен беше. Абе, што да ви кажам, мислам, ја играш на надпреворот. И на крај доаѓам ја. Викам, што да ви кажам, бе, дечки, што да ви, изгубивме премија, имавме премија, Тетекс даваше пари, имаше све. На тако вруќ терен бод да земеш, па тоа беше кога да земал 6 бода. Леле, викам, што направи? Седи, дојде Кечан, тренер, вика, тај бре, каже Лјупчо, биди тоа, биче боле. Так, тоа е живот. Фудбалот и големи играчи грешат, вика, таква е оваа работа. Наша голманската работа е страшна работа. Многу одговорна работа, многу тешка работа. Еве, што се случува. Да. Од херој губитник. Ти си виновен за тоа. Виновен, џабе све што беше тоа што бранев, џабе све. На крај. Потоно све. Све потоно, све што се боревме, се мачевме со една мала деконцентрација. Значи голманот мора да биде концентриран. Значи не сме да погледне лево десно, само топката да гледа, играчите да зборува, да командува. Голманот е глава на тимот. Добар вака преод направивме. Да. Од кариерата за голманите, па опиши го, продолжи ова да го кажуваш за голманот. Да, голманот е глава на тимот. Голманот е едноставно. И диригент на одбраната. Све гледа, најдобро гледа. Значи, ама треба, све гледа. Он мора, ако имаш авторитет, ако си стегнал авторитет, сите играчките слушаат. Ако не си, нема шанси. Али, мене ме слушале, ќе кажам десно, ќе засеш лево, овде га пази, онде га пази. Пред време сум ги решал работите за да немам проблем. Али имало моменти која порано, знаете како беше фудбалот, неко сега 15 минути, 20 минути ќе нема да шутнат на гол, играат таму на центар, ја вртат топката, ќе разбалат. Таму и ваму. Ќе разбалат. На секој 2 минути таму, ваму шанси, затоа било интересен фудбалот. А сега, да не кажувам сега, ама тие се такви работи и сакам да ви кажам, ако не е концентриран голманот, ако не е 90 минути, една мала делична секунда готово е. Затоа ги гледате денешните голмани каква е. Цело време е активен, цело време е збори, цело време е тука. Затоа ви кажувам, најтешката работа од него зависи многу организацијата на играта, посебно. Поготово сега кој играат кој трет бек. Затворање на приодите кон гол. Добро кажам, се гледа. Да. Десниот бек, така да го кажам, порано си ги викаха, десен, лев бек, центар хал. Десниот не гледа ваму некојаш ако е завртен. Што се случува, ама затоа голманот е па командува на другиве двајца. Ја го викам командант Параде. Затоа командант. Значи ти беше командант Параде повеќе од 36 години. Добро кажа за голманите и концентрација, не сме да попушти и на фудбалерите. Да, општо јас збориме се за голман. Се изведува корнер, последна минута, имаш
активен, позитивен резултат и се да пропадна. Да. Значи концентрација на сите играчи тука. Максимално, И голман, да, чело максимално. со командантот на парадата. Да. Али И сега некојаш да ја фати топката со една рака, а другите да. Чекај бе, што Јас си играш со Да, нас? ја го гледав тука, фаќавме ние го деца баш кога сеќам 72 сам Мути Бариш кој ќе излезеше на со една рука да обрани. Да пробаме ние да видиме како е. Ама не е така едноставно. Не е едноставно. Тие се тешки работи. Ај кажи ми за Мута, сега го спомна, нели? Мутова Вардар голем голман. Има, да. Кариерата тука му беше на вистина Што да кажам, мислам. голманиште. Што да зборуваш за Мути Бариш? Мути Бариш е јас за мене најдобар голман во Југославија. Мислам. Таков голман и така љубителите на фудбалот имале такво задоволство да гледат еден од најдобрите голмани на не во Југославија, во светот. Голман. Многу работи сме научиле од него. И бев срекни што е тука, што дојде во Вардар и остана во Вардар. Муто остана еден од Вардаровите легенди. Па ние сме научиле највише од него. Голманите. Да. Јас, например, многу работи сум и ми кога сум правил мовет за некои работи што ми кажувале кои ќе ти излагаат пред тебе како да реагираш, што да направиш, како да правиш. Тие се големи работи и големи искуства кои многу ти значат и во кариерата и многу ми значеле. Друго е да ти каже тој, да внимаваш на тие детали и стварно, веќе знаеш. Да. Јас сум тренирал со него, ја знам, јас сум тренирал, затоа ја од пионерче сум бил, па сум тренирал со него, ја го знам тие работи и знам како работел, ние сме се гледали, сме го гледале ние и си имал од кого да учиш, пример, јас сега зборуваме за голман, а какви играчи било Вардар, да не ги спомнуваме се, нели? Шампионски, па стана и шампиони. Ама не, мислам се е тоа. Кариера твоја завршуваш, значи Во Скопје завршувам. во Скопје палиш, ти вика брани, ти викаш не, доста. Крај, доста. Одиш, ама не се откажуваш од фудбалот. Се откажувам. Да, се откажувам. Како се откажуваш? Не, више не ме интересира. Тренер продолжи Не ме интересира. И ме викаат. Се немој да се расправаме во емисија. Не се расправам. Ја мислам дека немаше прекид. Не. Има едно 4 месеца прекид. Па тоа не е прекид. Не, ама прекид не ме интересира. Не одам на такмица, не одам ништо. Ама тоа сега се борам сам со себе. Ама не, се борам сам со себе, викам. Не одам да гледам. Не одам затоа што жалке ми е што не сум таму. Престанав да играм фудбал, вика како викам сега. Ја болувам зашто не игра више. Едноставно едно 4 месеци што да ви кажам. И Бажел Зарески вика бе, дојде во Металург кај нас вика. Беше тоа тренер таму. Одам таму. И почињам тука кариера. Тренерска. На голманите. Да, на голманите прво. Да. И останаме 6 месеци и како тој клуб таква има судбина, час горе, час го нема нигде и се отидовме и у Балкан. Мацков тренер ме вика, Мац. Која година ова се случува? Па ова негде се 94-та. 94-та година и негде таму ме вика Мац. Да бидам таму, да ми вика Љупчо дојде и вика кај нас вика, биди тука ти си почетни тренер вика и име си презиме вика ќе тука убаво ќе ни биде добра атмосфера, добри другари се овдека, има добро, се ќе биде како треба. И викам важи, ќе бидеш тренер вика на младинците, а ќе ни помогнеш на прва екипа. Важи бе, викам нема проблем. И почињам, уствари ја почињам правата работа тука со младинскиот погон. Да бидам тренер, да учиш. Не е едноставно, мораш да прочиташ, да разбереш мамо. 98 почуваш прв тренер. Да. И почува кариерата, ајде да ги редиме клубовите. Па у Македонија, што да ви кажам, сегде бев и прва лига, и втора лига, од Кожев, од Хоризонт, Турново, од Скопје, у втора лига, у прва лига, вице шампиони. У Струга сум бил тренер, во Кичево сум бил тренер. Каде не сум бил во Македонија тренер. И после тоа и во Куманово бев. Од Куманово у Влазрими, у Куманово одам и од крај тука одам и тука завршувам во Македонија. Тоа негде 2000 пред идам во Куманово, идам во Вардар. Во младинската екипа од 2000 до 2003 година
значи да бидам координатор на школата и Тука генерациите тие на Вардар ги освојуваат тогаш првенство, купови, титулите во пионерски во младинско, категории, и младински. Да, и тие стана во значи 3 години, вториот тим го земам тогаш на Вардар и скаут на Вардар сум. И едноставно за тие 3 години имаме 22-3 играчи кои потпишуваат за првата екипа. Тоа во историјата на Вардар не се случило. Значи од 2000 до 2003 година правиме од Таневски, од Марковски, од Лигоров, од Тасевски, од Баже Тодоровски, од Лигоров, од Блажевски, да не ги наредувам повеќе, многу повеќе играчи, има многу, да не се наврада стварно, мислам, стана играчи кои играа за првата екипа, кои стана репрезентативци, кои отидоа на надвор и до 2003 бевме во Вардар, после се заминавме, па бев малку у Кумано, од Кумано завршувам кариерата, одам во странство. Ме викаат во странство во Касторија. Одиме во Касторија, први 6 месеци и си одиме. Ги оставивме у лига, си одиме и Маневски Сандро една вечер ми звони, знам негде 2005 или 2006, сега не ме фаќа, од Атина ми звони, Љупчо шопреш, ништо, викам, дома сум. Вика, утре, вика, зимај кола, што сакаш, оди у Јанина тренер. Како, што зборуваш? Договорив јас, ти тренер. Да. Тој има... Он беше голем авторитет таму. 5 години играш, и ден денеска. И одаме таму, и останувам година дена во Јанина. За еден бот не влегуваме во лига. И сега си одам. Уште не сум, уште вечер да им кажав, значи си одиме крај. Не, влегуваме. Така е така во Грција, земја на европски првак. Што да ви кажам, ниво многу поголемо од нашето сега. Да не подценувам никого, ама тоа е тоа. И кога разбрав у 7 саат ми звонат од Касторија, ама Љупчо враќа се, доаѓа навака, како бе, викам, ќе сам виза да извадам, викам, не. Ај, отидов, не ми се враќаш. Што да ви кажам? Ај, вамо, ми се ова Скопје, завршив работа, еве ќе те земеме, ме дојда тука во Скопје, ме зема, 3 години остана во Касторија. 3 години, многу убави спомени имам од Касторија, многу мало граче, многу сака фудбал и така, после си отиде спонзорот, тој еден добар спонзор, Спирополос Панајот, кој голем бизнисмен со бунди, има над 200 продавници во Америка, многу инвестираш и... Значи проблеми за екзистенција на клуб, за исплати, за пари. Никакви. И човекот, не знам по кои причини стана си отиде и чим нема крај. Ден денеска се, од кога си отиден човекот, играат во 3-4 лига, животарат. И си отиде човекот. А ти каде продолжуваш? Јас после тоа одам во Кавала. Ми сјава менаџерот од ова, одам во Кавала исто година дена, ама таму ме бара Мауер. Тој од Германија беше Офи тренер, од германски тренер, кој играше во Бајерн Мюнхен и во Штутгар. Везен играч, ама и тренер во Офи 3 години. И ме вика, тој менаџерот вака и така, ги знаеш ти, вика, многу ги знаеш, он прва лига бил, ја во втора лига дека бил, ги знаеш играчеве и ме бара подхитно да ми дојдам јас. И таму, одам, таму со него година ден, влегуваме прва лига со него. Со Кавала? Со Кавала. И од таму си заминуваме. И после тоа, доаѓам тука во Скопје, не знам, работев тука, а не работам во Грција, тука ќе работам по 5-6 месеци во некој клуб, за да пополнам тоа што е и да не бидам без работа. И одам, и меѓу време ми се јавува Трикала. Трикала ми се јавува, тоа е едно убаво место, до Метеори, од Лариса 70 километри, и многу убаво едно место, многу сакаат фудбал, порано бил покојни Карамфилович тренер таму. Има убави езера над Трикала горе. Да. Ама и кафеани. Да, све. Многу убаво место. Јас не го знаев, ама и бил стар прволигаш. Овие тимови све што ги спомнам за во Касторија, тоа се во Грција сите се тие историски клубови кои
Мирале низ првата грчка лига. Прва лига, освоиле втора, купови, играле купови, освоиле купови, и во европски купови играле, и историски клубови све се брендови тие. И одеме во Трикала, и, што да ви кажем, и тамо влегуваме во прва лига, и што се случува? 2010 кога падна кризата ваму тамо, и овој председател не платил на некој си тамо некој играч и го судат, го тужат клубот од ФИФА, УЕФА и автоматски Го у четврта лига. И сјо, такви се овие работи. Ама тамо се поштуваат законите, нема, чим не платиш готово, си одиш, нема шанси. И пак исто тука едно 5-6 месеци и одам во тука работев и ме викаат овие од Катерини Перикос у втора лига, игравме таму. Исто една година останав, мисле, околу 7 години сум во Грција тренер, исто се вратив и тука сега моментално немам ангажман, али ќе видиме здраво. Тука си, следиш што се случува во македонскиот фудбал, значи една бурна фудбалска историја ни раскажа. Тоа беше твојата практично автобиографија за спортскиот дел од биографијата, би рекол. Во многу клубови, многу искуства, многу пријателства. Да. Веројатно и ден денеска со тие луѓе со кои што си играл, се среќаваш па разменувате мислења. Имаш богат фудбалски живот, тоа е очигледно. И верувам дека и натаму ќе продолжиш ти, вака си уште во таа кондиција, би рекол во полна сила и можеш да помогнеш на многу клубови. Тоа ти го посакувам и верувам дека наскоро пак ќе те сретнеме на кормилото на некоја. Ако не наша екипа, надвор Грција ти е тук. Ми се чини Грција, ако посакаш, сега може да може, да, имам и доста понуди. Ама чекаш овде да видиш каква е ситуацијата и што е. И сега на крајот да ги подсетам нашите гледачи дека еве во овие минати минути, скоро 1 час, ви го представив, или поточно речено самиот се представи, познатиот фудбалски голман Љупчо Димовски, кој испиша една убава страница во македонската фудбалска историја.